Сакав да им покажам на моите родители дека можам сам да си го најдам патот и дека тој пат е добар. Вака пред судот во Франкфурт, 25-годишниот германски државјанин со македонско потекло Филан Митрев објаснил зошто тргнал по погрешен пат. Судењето кое е во тек ја привлече македонската јавност откако германските власти објавија дека татко на момчето кое подготвувало самоубиствен напад е собственик на кардиохирургија во Македонија. Германските медиуми кои пренесуваат детали од судењето пишуваат дека Филан навелот и бил наивен, имал среќно детство и никогаш не бил удрен од родителите. Неговиот татко, кардиохирургот Жан Митрев, заситал вели дека Филан живеел во Германија и до пред неколку години одржувал контакт со него. Смета дека избрал погрешен пат и за тоа треба да сноси одговорност. Додека беше малолетен, пробував да му помогнам колку тоа беше можно од далечина на 2000 километри, но беше тргнат по погрешен пат и пред 6 години се прекина контактот. Тој сега е 25 години и ако согрешил пред законот, ќе си ја сноси одговорноста. Многу ми е жал што како млад човек со сите можности, избрал најстрашен и најбесмислен пат во неговиот живот, вели Митрев. Филан Митрев е обвинет за тероризам откако во ноември лани со уште двајца осомничени биле откриени дека подготвуваат самоубиствен напад во угостителски објект. Според германските медиуми, Филан пред неколку години ја променил верата и сега е дел од радикалниот ислам и припадник на джихадистите. Тој предходно се соочил со германскиот правосуден систем кој му пресудил 2,5-годишна затворска казна за изнуда и физички напад. Зоран Јаневски, Сител телевизија.